Видете, Социјалдемократскиот сојуз на Македонија ја поздравува одлуката на Стејт Департментот на Соединетите Американски Држави за ставање на нови лица на црната листа и СДСМ смета дека е исклучително значајна поддршката на нашите стратешки партнери во борбата со корупцијата во Република Северна Македонија. Сите сомнежи за корупција и за злоупотреба на јавни средства треба да бидат истражени од страна на надлежните органи во Република Северна Македонија. Го охрабруваме целиот правосуден систем во државата да работи посветено и без двоумење и сметаме дека, ете, еден апел до сите политички партии да се остави на правосудниот систем, на надлежните органи да си ја завршат работата. СДСМ останува доследна на својата заложба дека за изградба на едно праведно општество, заложбата за едно општество за сите, дека владеењето на правото треба да бидат темели на градењето на нашата држава.